Над стотина бораци од Македонија, Унгарија, Англија, Романија, Молдавија, Бугарија, Белорусија, Албанија, Србија, Косово, Русија и Грција го потврдија учеството на најзначајната меѓународна борачка манифестација Македонски бисер. Градот Штип како домаќин и борачкиот клуб Балканец како клуб по трет пат ке имаат можност да присуствуваат на овој врвен борачки настан, бидејќи бисерот во Штип се одржуваше во 1993-та и во 2010-та година. Македонската репрезентација ќе ја представуваат најдобрите борачи, кои во минатото на бисерот знаеле да го искажат сил свој раскошен талент и на крајот да се закитат со овој значаен трофеј. Во текот на денешниот ден, сите репрезентации ќе пристигнат во Штип, а во вечерните часови ќе се изврши задолжителното мерење. Борбите за бисерот ќе се одвиваат во сабота 10 јуни во спортската сала Јордан Мијалков со почеток во 10 часот и ќе траат до 14 часот, пошто ќе следува пауза. Свечениот церемониал на отварање ќе се изврши во 17 часот, пошто ќе се дуваат финалните борби, а на крајот прогласување и доделување награди на најдобрите. Покрај над првородскиот карактер на турнир кој ќе биде спроведен на највисоко тактичко ниво, ќе има и полагање за судии во втора и трета категорија. Инаку ова ќе биде 41-во издание на македонскиот бисер и на него како гости се очекува да присуствуваат високи спортски личности и угледни гости кои имаат исклучително богато влијание за развојот и за популаризацијата на барењето овде кај нас и во другите земји.